Денеска поднесов барање за информации од јавен карактер до Јавното комунално претпријатие Арбиганица од Делчево. Оваа моја постапка следува по неколкуте објавени информации кои што беа направени од страна на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ во врска со ископ на песок во речното корито на река Брегалница и во врска со користење на возило без регистарски таблици за прибирање на комунален смет. И покрај повиците што беа упатени преку социјалните мрежи од страна на опозицијската партија ВМРО-ДПМНЕ, јавноста остана без информации од страна на Јавното комунално претпријатие, пласирани во јавноста за да се расчисти за што станува збор. Од тие причини денеска поднесов официјално, според закон дефинирана постапка, барање за слободен пристап до информации од јавен карактер, така што штом ги добиеме информациите, штом ги добиеме информациите од страна на официјалните одговорните лица од Јавното комунално претпријатие, дополнително ќе ја информираме јавноста за што станува збор.